Добрач, почтовани гледачи, го следите празничното издание на вестите на КТВ Телевизија. Желамарската традиција во тиквешијата продолжува. Василичарските огнови годинава се запалија во Ресава, Бегниште, Дреново, Сопот, а желамарите и годинава ги бркаа лошите духови. Ладното време не ги спречи джаламарите од тиквешките села да ја продолжат вековната традиција за прослава на Василица. Од синоќа се запалени василичарските огнови, а околу нив се играше джаламарско оро. Со звуците на клопотарците се бркаа лошите духови од селата, како што останало верување. Во селото Ресава, джаламарската група денеска ги пречекуваше сите добронамерници кои доаѓаат во селото и добиваат подароци. Ако речам дека датира од пред 100 години, 200, ќе може да сгрешам, али уште пред нашите предци, од нашиот дедо, прадедо и уште многу години традицијата е дека продолжува. Денеска сме сепак тука на овој ден, Василица, пак сме денеска тука. Еве има топла ракија, денот бил за топла ракија. Денеска еве ги джаламарите, мислам ги видовте денеска тука со нас. Они се секогаш со нас. Ако не се джаламарите, ако не е традицијата, нема да бидеме и ние тука. Нивната задача е се што е лошо од се тука од Ресава да го избркат лоши духови за имање да има годинта за да биде се беричетна се што е штетно да замине од нашето село и од општината и цело Кавадарци. Вака денеска секој тука дали дошол со кола, дали дошол пешки, имаме невеста, имаме баба, имаме дедо, имаме джаламари и секој си ја брше неговата работа. Невеста е, знаеш, нормално, како у куќите да го прочека гостинот, бабата да му измере за другата година, кога ќе дојде, дали ќе биде пантол, дали ќе биде кошула, дали ќе биде джемпер, да му биде спремен, за другата година, кога ќе дојде, да му биде сето спремано од бабата. Он е еден од најпривилегованите денеска тука на Василица, а другите джаламари, нивната опрема е тешка. Они носат опрема негде околу 20 до 30 килограми до 40 и тоа од савали од 5, кај што кажа невестичката, до ручек до 4 до 5 саатот. И тоа сепак се бират млади деца, јунаци што можат да ја држат. Или се секој не може да биде джаламар. Дали ме сваќите? Јас сум еден од постарите, јас сум негде околу 40 години джаламар. Невестата е главна во джаламарската процесија. Вака, ние започнуваме од 5 савалето до 4 поручек. Сме на состојба на пат. Има друга група што оде горе по селото. Се што сакаат даруваат, на пример скара, баници, такви работи. Джаламарите од Ресава и Бегниште денеска ги посети и председателот на Кавадаречкиот совет Христо Сакалиев заедно со советници од советот. Па джаламарите ги прославуваат и Сопот и Дреново, Ресава, Бегниште и други, и Мрежишко ги прославуваме на друга ден на Водици. Тоа е некоја традиција и убаво е овака малку и нас ни е да се видиме со граѓаните малку и да ја осетиме атмосферата. Празникот е завидување со луѓе повеќе и да направиме атер. Оваа традиција ја поштува локалната самоуправа и порано било така и сега уште малку во засилено темпо. Джаламарите се како некоја група што ги финансираме да одат до Словенија, да одат до Бугарија.
тие се здружение што ние го помагаме во различни верзии, некогаш со превоз, некогаш финансиски, некогаш на некој друг начин. Имаме и иницијативи до приватнаци, некогаш и тие малку да помагаат, со цел за да ги задржиме како имиџ, како традиција. Државата потпиша договор со авиопревозникот Визер. Денеска на наше заедничко задоволство започнуваме нова фаза во развој на авиособраќајот во Република Македонија. Како одговорна влада, која е во својата агенда, авиособраќајот е ставен на високо ниво, создадовме услови за воспоставување на нови дестинации за македонските граѓани. Денеска го подпишавме договорот со авиокомпанијата Визер, што представува почеток на нова соработка и можност заеднички да го напредиме авиособраќајот во земјата. Како што веќе информиравме, Визер беше единствената авиокомпанија која достави барање за финансиска поддршка и ги исполни сите критериуми од јавниот повик. Договорот предвидува воведување најмалку 6 нови дестинации и тоа најмалку 4 дестинации од Охридскиот аеродром и 2 нови дестинации од меѓународниот аеродром во Скопје. Според тоа, авиокомпанијата Визер има обврска да започне со оперирање на 4 нови дестинации од аеродромот Свети Апостол Павле Охрид и тоа. Првите две линии до 26 март оваа година, а останатите две линии во рок од една година од денот на склучувањето на договорот. Истите да ги обслужува за период за кој што се доделува финансиската поддршка. Авиокомпанијата Визер исто така има обврска да воспостави две нови линии од меѓународниот аеродром Скопје до 26 март оваа година и истите да ги обслужи најмалку 2 години. Но еве, јас ги обхрабрувам Визер да не останат само на таа бројка од 6 линии и според нивната деловна политика да воспостават дополнителен број дестинации, а ние како влада ќе возможиме непречена поддршка. Во однос на финансиската поддршка, предвидени се вкупно 312 милиони денари или околу 5 милиони евра за период од 2019 година до 2022 година. За 2019 година предвидени се 86 милиони денари. За 2020 година предвидени се 104 милиони денари. За 2021 година се предвидени 104 милиони денари. А за 2022 година се предвидени 17 милиони денари. Владата на Република Македонија преку Министерството за транспорт и врски ќе додели еднократна финансиска поддршка во износ од 40 000 евра за секоја нова дестинација воведена од меѓународниот аеродром Скопје и аеродромот Свети Апостол Павле Охрид. За секоја нова дестинација воведена од меѓународниот аеродром Скопје ќе се додели финансиска поддршка во износ од 9 евра по патник во заминување во првата година од договорот, 8 евра по патник во заминување во втората година од договорот, 7 евра по патник за заминување во третата година од договорот. За секоја нова дестинација, воведена од аеродромот Свети Апостол Павле Охрид, ќе се додели финансиска поддршка во износ од 13 евра по патник во заминување од првата година од договорот, 12 евра по патник во заминување во втората година од договорот, 11 евра по патник во заминување во третата година од договорот. Во оваа прилика, сакам да ја честитам на компанијата Визер. Тие и понатаму оставуваат сериозен партнер на владата во развој на авиособраќајот во Република Македонија. Диви свиња се спуштаат по храна до селата од Тиквешијата. Диви свиња се спуштаат по храна до села од Тиквешијата поради ниските температури. Коце Кулев, кој ја одресава, нагласува дека свиња се спуштиле дури до селската продавница. Дека дивите свиња се повеќе се приближуваат до селата од повисоките кон пониските места, потврдува и Ристо Сакалиев, председател на Советот на Обштина Кавадарци, кој поседува имот во Кавадаречкото село Мрежичко. Ријејки во снегот, тие пронаоѓаат желади, корени, ореви, остатоци од храна околу селските трла, велат тие. Изворедна е гледката кај замрзнатото Моклишко езеро, кое е убаво во сите 4 годишни времења. Замрзна Моклишкото езеро, кое е формирано во 1956 година при уривањето на ридот градот кај Кавадаречкото село Ваташа. Езерото е целосно замрзнато, покриено е со тенок слој на мраз. Гледката е изворедна, како место од бајките кое мами воздишки, рече кавадарчанецот Горан Сами, љубител на природата. Езерото е настанато по лизгање на земиштето при што имало и загинати. Историчарот Петре Камчевски појаснува дека на 5 септември 1956 година
Во раните утрински часови во местноста Градотка и Моклиште се случило големо тектонско поместување на земјата кое предизвикало голема трагедија. Во неа загинале 11 работници од земјоделските задруги во Ваташа, Дреново и Возарци, како еден случаен минувач од село Долно Бошава. Биле затрупани и околу 1500 до 2000 овци и неколку грла крупен добиток. Веднаш по несреќата била формирана комисија од Државниот секретаријат за внатрешни работи. Таа до доцна вечерта испитувала како дошло до несреќата. Во соопштението кое го доставила, укажала дека несреќата се случила од природни причини. Ова место често е посетувано од планинари и туристи кои слушнале за него и сакаат да одат и да го видат. Дали ќе се пролонгира стартот на вториот дел од кошаркарското првенство на Македонија? Иако до официалното продолжување на возбудувањата во првата кошаркарска лига има не цела недела, известно е дека најверојатно ќе дојде до своевидно пролонгирање на почетокот на вториот дел од надпреварите во нашето најквалитетно надпреварување. Имено на адресата на канцеларијата на сениорските лиги стигнало и официјално барање од раководството на кошаркарскиот клуб Пелистер од Битола стартот на вториот дел од сезоната во првата лига да биде одложен неофицијално. Ставот на прволигашите е тој предлог да се поддржи, а против едно вакво барање на битолчани биле единствено челниците на Скопски Вардар. Сепак, конечната одлука околу тоа дали вториот дел од сезоната ќе стартува на 19 јануари, како што беше предвидено со календарот за надпреварување, ќе ја донесе комесарот за надпреварување Владо Цветковски, веројатно во наредните неколку дена. Имено средината на јануари месец условува екстремно ниски температури, па согласно со тоа и комесарот за надпреварување, но и клубовите, ќе мора да ги почитуваат пропозициите за надпреварување. Особено оној член 29.1, кој вели дека температурата во салите каде се игра кошарка во Македонија мора да е најмалку 12 степени Целзиусови. И дека доколку такви услови домаќинот не обезбеди, гостинската екипа може да не го започне над преварот. Со оглед на тоа дека во изминатиот период температурите во нашата земја се некаде скоро под нулата, ретки се салите во Македонија кои може да ги обезбедат потребните услови за некоја нормална кошарка. А да подсетиме, во првото коло, кошаркарите на Фени Индустри треба да гостуваат токму во Битола на екипата на Пелистер. Сончево со умерена облачност, студено и ветровито со умерен до засилен северозападен ветер. Во североисточните делови ќе има услови за слаби врнежи од снег. Тоа беа подготвените содржини во денешното издание на вестите. Ви благодарим и имајте пријатни мигови со нашата програма.